Високите температури до 15 степени Целзиусови, кои се невообичаени за овој зимски период од годината, и наглото опаѓање на температурите до -5 степени, лошо се одразуваат врз здравјето на луѓето, посебно врз хронично болните. Повозрасните граѓани на општина Кочани најмногу се жалат од срцеви заболувања и ишијас. Ау, тешко, јас сум со хроничен бронхит, малку тешко дишењето. Па, одразува се на многу на овие срцеви болесни, на овие со бронхит, со тие работи, одразува се на постарите, на болните, на тоа, одразува се, како не. Гледаш колку е промена на времето. Денеска топло, утре ладно и така. Па не баш добро, но тоа е тоа. На што еве најмногу се одразува? Па ишијас. Сега не е модерен човек ако не едната нога не удара. Што се однесува до мене, супер е. За другите не знам. Сепак метеоролозите најавуваат дека од наредната недела доаѓа вистинска зима и дека се очекува температурите да опаѓаат и до -15 степени Целзиусови, па се препорачува повозрасните лица и хронично болните да ги почитуваат советите на лекарите и редовно да ја примаат препишаната терапија.